Поради мигрантската криза, денеска предложено продолжување на кризна состојба во земјава до јуни 2017. Ова продолжување е со цел да се обезбеди континуитет во вршење на активностите од страна на силите на армијата на Македонија и безбедносните сили на Министерството за внатрешни работи во функција на целосно обезбедување, заштита и чување на државната граница. Со цел да се обезбеди континуитет во вршење на активностите од страна на силите на АРАМА и безбедносните сили на Министерството за внатрешни работи во функција на обезбедување и чување на државната граница, денеска е заклучено и побарано до Собрание на Македонија да се донесе предлог одлука за изменување на одлуката за одобрување на продолжение на рокот за постоење кризна состојба поради зголемениот обим на влез и транзитирање на мигранти низ целата територија на земјава и да го одобри продолжувањето на рокот за справување со кризна состојба во време трајање до 30 јуни идната година. Се наведува во предлогот доставен денеска до Собрание. Според последните податоци на Министерството за внатрешни работи, низ земјава минатата и оваа година транзитирале над 700.000 бегалци. Од нив повеќето се од најзагрозените блискоисточни подрачја, Сирија и Ирак, но има и мигранти од Средниот Исток и Северна Африка. Министерот за внатрешни работи Спасовски во неодамнешно обраќање рече дека предвидувањата не ја исклучуваат можноста за помасовен мигрантски бран од Блискиот Исток. Министерот за внатрешни работи, но и првиот човек на земјава Иванов во неодамнешни обраќања наведува дека предвидувањата не ја исклучуваат можноста за уште помасовен мигрантски бран од Блискиот Исток.